Имотот на СДСМ е имот на Министерството за образование. Партијата наследничка на Сојузот на комунисти го присвоила и него и си направила сопствен партиски штаб, велат младите од ВМРО-ДПМНЕ и бараат истиот веднаш да се врати во владение на државата, а владата да го реновира и адаптира во нов студентски дом, каде што според проектниот план би се сместиле околу 250 студенти од внатрешноста на Македонија. За прв пат очекуваме искрен однос од Социјалдемократскиот сојуз и поддршка од нивната младина. Секоја поинаква реакција ќе покаже дека нема крај на лицемерието на елитата на Социјалдемократскиот сојуз. Доколку СДСМ не го врати имотот, партијата и нивната младина немаат право и кредибилитет да зборуваат за студентски стандард и грижа за студентите. Тоа би било страмно во ситуација кога повеќе од 20 години просториите на Министерството за образование ги користат како партиски простории. Унијата на млади сили бара од СДСМ и СДММ да исплатат на државата надомест за кирии за користењето на имотот, а средствата би се искористиле за реновирање на постоечките студентски домови и повисок студентски стандард. Студентите и целокупната македонска јавност треба да знаат дека во овие 20 години, додека СДСМ го присвои имотот од Министерството за образование и наука, Министерството за образование и наука плаќаше надомест за кирии. Вистината излезе повторно на виделина. Уште еднаш СДСМ покажа дека никогаш не се искрени во своите намери, туку целта им е да собираат ситни политички поени. Младите преку проекција ги запознаа сите заинтересирани како би изгледал новиот студентски дом со капацитет од 250 легла, кој би се изградил на местото каде сега е лоциран партискиот штаб на СДСМ.